На лекар ќе може да се оди само со лична карта или пасош, па дури и само со старата хартиена здравствена картичка. Ова на пресконференција го изјави министерот за здравство Арбен Таравари. Сите тие што отишле на доктор знаат дека тие картички само ги носат со себе, воопшто не се користат. Така да, така ќе продолжат да ги користат додека не изнајдеме решение како што треба. Плави картони нема да има потреба. Значи, можат директно сите аптеките, примарните доктори, секундарните доктори во терциерно здравство директно да го проверат статусот на осигурување. И ако има зелено, значи во статусот на осигурување, значи тој осигуреник е осигуран, и ако е црвено, значи не е осигуран. Практично нема никаква потреба од печатење на сините картони. Тоа е застарен модел од кој што сме се тргнале од пред 5 години и нема повторно да се враќаме на него. Потребен е само документ за лична идентификација пред вашиот лекар, додаде Таравари. Деновиве се крена голема прашина околу сините картони кои повторно се појавија во употреба. На шалтерите во клиниките можеше да се видат натписи на кои стои дека пациентите на кои им е истечена електронската картичка за здравство и оние кои воопшто немаат картичка можат да се лечат со некогашните сини картони. Единствено ќе им треба како до сега. Таа карта, без разлика имало немало рок, личната карта и здравствената книжка како што оделе до сега, само да се идентификува пациентот, односно осигуреникот. Министерот е запознаен со проблемот со здравствените картички. Планирана е средба меѓу него и раководството на Фондот за здравство, на која ќе се разговара по ова прашање. Тој нагласи дека се разгледуваат неколку опции за изработка на картички за здравство, при што сакаат да го одберат најдобриот модел за сите граѓани. Меѓу опциите е и таа на една картичка да се најде и личната карта и картичката за здравство. За новите картички ќе ве информираме. Ние сакаме да бидат лична карта заедно со картичка ако успееме. Проблемот со картичките исплива на површина откако голем број пациенти не можеа да си купат лекови поради истекот на рокот на здравствената картичка. Чиповите на картичките кои се пуштија во употреба во 2012 година биле ограничени на 5 години важност, така што овој период на многумина важноста на употреба на картичките им истекува. Во државата подолго време нема електронски здравствени картички, затоа што нема кој да ги печати. Печатењето на картичките се испроблематизира пред 3 години. Тогаш истече договорот на Министерството за здравство со хрватската фирма АКД, која ги печатеше, па дел останаа недопечатени.